Институциите да се разбудат, ризиците од корупција се огромни, порачуваат од Државната комисија за спречување корупција, потенцирајќи дека ситуацијата е алармантна и мерки треба да се преземат веднаш. И навистина сметам дека не е крајно, туку е најкрајно време конечно да сите да се разбудат и да дадат свој придонес, затоа што никој друг од страна не може да ни ја уреди државата ако ние сами не се стегнеме да го направиме тоа. До ваква ситуација дошло поради многу причини, но како клучни Ивановска ги потенцира следниве. Отсуството на интегритет, силното политичко влијание, особено при вработувањата преку познатите канали на непотизам, кронизам и клиентелизам, понатаму неказнивоста, отсуството на целосна транспарентност, на дигитализација и така натаму, сето тоа придонесува да се создаде една ваква клима каква што постои. Од друга страна, извештаите покажуваат сѐ помало постапување по препораките на Антикорупциската комисија. Ако во 2021 година процентот на постапување бил 30, лани паднал на 27. Исто така, државните институции не ги почитувале ниту обврските по Националната стратегија за борба против корупција, па реализирани се само 10 проценти од планираните активности. Ова, според Ивановска, е резултат на слабата посветеност на институциите, но и честото менување на министри или раководители.